Добро вечер, почитувани гледачи. Во последното издание на Заспи, ако можеш, за ова недела, топла, жешка недела, августовска, на денот кога водителот денеше на ова емисија го слави својот роден ден, нема да кажам кој поред. Нека ни е празник, честит Илинден, вчерашен, за многу години. Вечерва емисијата, традиционално ја правиме со двајца наши гости. Драган, колегата, нема да биде тука. Во студиото е Ивица Боцевски, екс вице-премиер и амбасадор, две важни функции, и професор Жидо Заскаловски ќе се поврзе со нас со помош на интернет со програмата Zoom. Добро вечер за двајцата, добро вечер за сите што не следите. Боцевски, да почнам со вас. Вие пред неколку дена неделава предвидовте што ќе се случува на Илинден. Точно предвидовте. Оваа влада се плаши од народот, оваа влада ќе се обиде да го избегне својот народ и оваа влада се обидува да создаде нова нација. Вие сте поранешен вице-премиер и амбасадор, меѓутоа се занимавате со, да речам, со социолошки истражувања на некој начин, историски истражувања. Го знаете процесот на така наречен nation building, градење на нации, така натаму и така натаму. Се случи тоа што го предвидовте, владата вчера избега од својот народ на Скопското кале, патем Скопското кале нема никаква поврзаност со илинденското востание и со првиот и со вториот Илинден, ако сакате. Што ни се случува? Јас понекогаш не можам да разберам што ни се случува. Очигледно вие добро ги следите и ги предвидувате работите. Јасно е дека владата, сите влади на Зоран Заев, вклучително и оваа влада на Ковачевски, како делот, составен дел од владите на Заев, нема демократски легитимитет. Односно, тие никогаш не добија на гласање поддршка од народот за да владеат. Тоа е една непопуларна влада, влада која што својата поддршка не ја темели на гласот од граѓанинот, туку ја темели на други нешта, највеќе на вазалскиот однос кон оно што го нарекуваме меѓународна заедница. И од тие причини тие се свесни дека секој масовен настан за нив, било да станува збор за фудбалска репрезентација на фудбалски натпрен на репрезентацијата на Македонија, било да станува збор за ракометен натпрен на репрезентацијата, каде да се појават тие ќе бидат свиркани. На крајот на кришата на еден поголем настан да се појават, еве како на пример на галичка свадба, гледаме како во широк лак влегува некако претседателот на државата таму, тие ќе бидат свиркани. Вчера имавме една многу специфична ситуација, беа свиркани и во земјата, но беа свиркани и во манастирот Прохор Пчински, каде што се собрале граѓани од Македонија да го одбележат празникот. И од Србија, имаш и од Србија луѓе, да. Многу е јасно, тие бегаат едноставно од населението. Беше јасно и уште кога најавија на Кале. Кале е настан од затворен тип, настан каде што они тотално може да контролираат кој влегува, кој излегува. Кој може да свирка, кој не може да свирка. Точно. И токму затоа беше избран тоа место, инаку во демократски држави, па не само и во демократски држави. Во држави каде што има популарна подршка за државата, условно кажано, и за незините символи, знаеме дека се масовни. Сите овие празни. На 14. јули ќе видите како има во Франција огромни собиранки. На 4. јули во Америка има концерти, прелетување на авиони, масовни огномети и така натаму. На крајот на криштата ве гледаме дека и во Крушево, и на Пелинце, и во односно Прохопчински има народ, има граѓани кои што доаѓаат и од земјата и од диаспората. Власта е свесна дека луѓето кои што доброволно отишле таму одат затоа што им значи тој датум. Ако им значи тој датум, нормално дека нивната прва реакција која ќе ги видат нашите раководители е одбивност, нивната прва реакција е еден вид на гнев, без па и омраза кон сето она што го направи оваа влада во овој изминат период, кога една цела серија потези беше повлечена без никаква народна поддршка која што ја обезличи Македонија. Така што за мене тоа беше јасно. Она што е поопасно и кое што беше правено во времето на Заев, тој дури смисли, тој бегаше дури од синтагмата македонски народ, македонски граѓани, тој зборуваше за мојот мултиетнички народ и така натаму. Нивната цел е сите овие настани кои што го одбележуваат македонскиот народ да влезат во позадина, а државата се темели евентуално на преспанскиот договор и на Охридскиот рамковен договор, сето останато да биде заборавено со цел да се превоспитаат овдека на луѓето да им се исперат мозоците и да
slavat neko drugo. Ne, nema šansi to da uspe. Kako što nema šansi da uspe ni ovoj etnički socijalni inženjering na Republika Bugarija, nema šansi ni ova da uspe. Da, kizbruva mi da ta tema podosna. Profesor Žiža Skalovski rekao mi ni sjavova so pomožno platformata Zoom. Profesore, nije v ova emisija, koga gostuvate zajedno so ambasadorot Боцевски, zboruваме za procesiti na stanete što ги odbeležale последните 30 на дена. Рекове ми ова емисија ќе ги анализираме на станите од последнава година, да речам, од првата половина на годината. Јутоа некако на станите не ни даваат можност да зборуваме малку потемелно за предходните настани. Се има некој нов настан кој што е пострашен од предходниот. Се има некакова ситуација која што до сега не била видена. Ни во Крушево денес, кај ве се малку и од вашиот домен, не на геостратегија на безбедност и прашање, во Крушево видовме, во едно мирно градче убаво, за прв пат видовме надетување на хеликоптери, зборувам за вчера, нели, на Илин ден на празникот, видовме хермелини се движат по улиците, се претвори Илин ден од општонароден празник, еден убав ден, убав момент, се претвори во едно огромно разочарување за граѓаните и би рекол и безбедностно прашање. Кон Кале денеска, вчера се извинувам, не може да припарат ниту новинарите, само избрана каста на луѓе може да дојдат тамо. Видовме една церемонија која што мене ми наликуваше на приказите што ги читав пред 30-тина години кога царот на Централноафриканската република со својата каста се прославувал некаков празник само меѓу стотина луѓе без да им дојде народот на помош. Не знам како вие го гледате на овие ситуации. Видете, вчера, наместо да ги славиме трите Илиндена, нели, битката на Херанеја, победата на војските на Александр, на Филип Македонски, да славиме Илинден 1903-та, обиде за освободување, да славиме 1934-та година партизанското движење, победата над бугарските окупатори и албанските послушници заедно с италијаните. Ние што славиме? Оваа врхушка слави северна идеја, северна Македонија. Тоа не е во рамките на никаква врска со македонскиот историски наратив, нити со Илинден, нити со Александар и Филип, нити со партизаните. Тука лежи проблемот. Тие вештачки наметнуваат едно чувство на припадност кон северна и не може тоа да го шират. Лово кажува амбасадорот, тоа не е прифатливо за народот. И затоа мора безбедности мерки, бидејќи одбива македонскиот народ, одбиваат граѓаните на Република Македонија да прифатат наметнување на идентитет кој што е вештачки, кој што не е прифатен и кој што е наметнат, а кој што е всушност базалски производ, базалска политика и всушност, ако дојдеме до вашето прашање иницијално, тоа одбележува годината, односно првите 6 месеци, да ве рекапитулираме. Ја одбележува еден катастрофален пораз на заевизмот. Заевизмот оди претворен во лагите и лажните ветувања на порано Заев, а денеска на Ковачевски, владата која што предводи Ковачевски, лажни ветувања, а кои што се погубни во однос на македонскиот национален идентитет, кои што се погубни во односите со Грција, кои што се погубни во односите со Бугарија, кои што се погубни во внатре односите на македонците со албанците, а резултира тоа енормно крадење, корупција и уништување на сите институции на системот. Дали државната власт, дали судската власт, дали парламентаризмот во Република Македонија. Ова што се случуваше минатите 6 месеци, значи да, ако може се на реченица да кажеме, апсолутен пораз на заевизмот на сите фронтови. И во 2016 доаѓа на власт со обид да се победи заробената држава, така наречена на Груевски, а тие заробија два пати повеќе од колку Груевски. Тие доаѓа со помош на албанските гласови, со помош на албанските коалиционни партнери. Сега, слушно, со албанскиот коалиционен партнер, други влада е со оваа влада, убедливо има моќта во рамките на таа власт. Доаѓа на идејата дека ќе направат некакви европски компромиси, дека ќе продолжиме со евроинтеграцијниот процес, направи предавства и со Преспа, и со бугарскиот договор, па е така и со францускиот требок, препакјањето на францускиот требок, а ние за возврат не добивме скоро ништо. Рековме на тоа, меѓутоа нас е побитно за нас да почнеме преговори, да бидеме дел од Европската унија како македонци, како Македонија не го имаме, напротив имаме огромен товар, што би рекол бившиот премиер Заев, имаме сидро кое не влече назад за евроинтеграциите, а тоа е францускиот требок. За економијата и корупцијата не вреди сега во оваа минута се зборува, може и по детално вие ќе кажете дали сакате да коментирам. Па,
Dobro, ajde, almaku da mešamo malku. Uvo spomenuo profesor Daskalovski, jedinstvenata pridobivka što ni se slučio od cite ove kompromise poslednje veće sedume je vlezot vo НАТО. Но и тој влез во НАТО не ја дава гаранцијата за која што сите теоретски се осврнуваат, меѓутоа реално, ако земете вие во политичкиот дискурс во земјава, секој втор ден имате изјави од политичари во власта кои што велат државата ќе се дестабилизира ако не се смеат нели уставот со влезот на бугарите во него, дека може да има интеретнички конфликти, од соседството добиваме пораки страшни советник на косовскиот премиер Курти пред неколку дена директно ни се закани дека треба да се соочат со сила македонците за да разберат така натаму. Значи, практично ние единствената придобивка влезот во НАТО како за Македонија да не функционира, како ние попусто да сме да се направиле тој болен чекор со испанскиот договор. Ајде да бидеме малку и реални околу оваа ситуација. Македонија не беше поделена земја пред влезот во НАТО. Овдека никој не спореше која клучна политичка сила овдека спореше влез во НАТО. Тоа е едно. Второ, Македонија беше де факто членка на НАТО. Во која НАТО мисија Македонија не учествуваше. Не само тоа, дури кога НАТО беше поделен, Македонија учествуваше во мисиите кои што ги предводеа Соединените Американски држави. На која точка врзана со политиката на НАТО, Македонија имаше алтернативна политика, даваше отпор или така натаму? Ниту една. Така што Македонија не беше оспорена земја, Македонија не беше на, условно кажано, на она линија на поделба измеѓу НАТО и остатокот од светот. Така, 2008 година, кога Джордж Буш тоа знајави, па еве да речеме од самитот на НАТО. Ма не, од 90-та година, од нашата независност, па намака, кој спорел што не е во НАТО? Кој е политичко движење? Значи, прво политичко движење кое што е представено во парламентот, а кое што вели дека Македонија не треба да биде членка на НАТО, е Левица. Значи, до 2000 и која влегони? Во 2020-та. До 2020 година во Македонија, од 90 од 2020, немаше политичка сила која што се залагаше за која што е против влезот на Македонија во НАТО. Сега прв пат имаме еве таков еден феномен. Јуто до тогаш не сме имали. Ја сакам да кажам, еве, токму заради тоа беше нејасно. Што беше тоа што се доби? Како, е, добро, во ред. Македонско-американските односи со влезот на Македонија во НАТО добија една своја договорна димензија. Предходно имавме еден договор кој што е извршен договор, тоа е оној договор за стратешко партнерство кој што било која од 2008 година 7 мај беше потпишан веднаш како компензација за што не влегоме во НАТО во Букурешт. Но тоа се тип на договори кои што ги потпишува извршната власт и која што извршната власт било која американска извршна власт лесно може да ги отповика. Членството во НАТО подразбира и една потврда од Сенатот со двотретинско мнозинство. Што значи дека договорните односи се продлабочиле, условно кажано, македонско-американски. Еве, тоа е некоја придобивка. Бучески, амбасадор. Но, да се вративме на ова. Не, јас зборувам, значи, наративот на власта е, влегуваме во НАТО, ние сме безбедна држава. Сега излегува дека ние не сме безбедна држава. Наративот на власта беше она, чаршиски кажано, НАТО ке не брани, ЕУ ке не храни, нели, ако се сеќавате. Една прилично, како да речеме, една вулгарна толкување на тоа која е нивната политика кон цела оваа работа. Иако се сеќам добро, начинот на кој што беше продавано преспанскиот договор беше дека со преспанскиот договор и влезот во НАТО, во Македонија и внатрешно и надворешно се стабилизира. Од тогаш па до денес, буквално секој ден, секојаш која власт има проблем со демократското расположение на бирачите во Македонија. Секојаш власта се труди да ги преплашува и секојаш како аргумент се вадат меѓуетничките односи и албанците. Ајде сега, не знам, албанците во Македонија ќе имаат алтернативна политика заради тоа што Македонија нема да ги почне преговорите со ЕУ. И веќе тоа не функционира. Не може тоа да го продадат никому. А ова не знам, дека еве вие сте забележале, не забележав советник на косовскиот премиер Курти имаше изјава пред неколку дена во која што вели дека македонците се навикнати или можат да разберат само со сила и дека ако тоа го сакаат, нели тоа и ќе се случи, дека не слушаат практично македонците, дека само сила почитуваат од тој тип нешто, крајно и добро и неблагодарна изјава. Министерството за надворешни работи прати нота, имаше протест? Не. Беше повикан косовскиот амбасадор во мене? Никаква реакција. Срамата. Како што нема срамата. Реакција ни на вчерашните имаше бугарска национална телевизија, еве Даскаловски студирал во Бугарија, ги знае приликите таму, кога бугарската национална телевизија БНТ-1
ќе објави своја сторија за Илинден, во кој што вели дека тоа е бугарски национален празник и дека тоа е востание кој што е кренато од бугарите за спас на бугарите во Македонија, тоа е официјална позиција на државата. Ние за тоа не слушнавме никаква реакција од МНР. Кога вие молчите на таква работа, дали тоа значи дека вие се согласувате со ваквата официјална позиција на Софија? Професоре, прашањето е за вас. Сега, мене прашувате? Да. Аха, добро, борец. Прво, за НАТО да кажам. НАТО е специфична алијанса, каде што секоја земја членка си ги сити своите интереси. Тоа што нашата северна елита не знае, не уме, нити ќе го прави. Во односите во државите на НАТО има доста искричења кои што не гарантира дека некој ден нема да се случи инцидент и конфликт. Значи, нема безусловна гаранција дека земјите се безбедни и дека ништо нема да се случи кога се дел на НАТО. Впрочем, самите сте сведоци, дека односите меѓу Анкара и Атина знаат некогаш да бидат многу на ноќ, знаат да бидат многу близко до избивање и дури и на војна. Грција има, иако е членка на НАТО, Грција има билатерален договор со Франција за собствената безбедност. Тоа ќе каже дека она синтагма што кажа претходно анекдотално амбасадорот ЕУ да храни, нити ЕУ не храни, нити НАТО не брани. До нас секогаш било и ќе биде да изградиме државата да биде модерна, безбедна и просперитетна. Она што во најскоро време ќе излезе како анкета на јавната мислија на граѓаните на Западен Балкан, ќе покаже дека македонците, односно граѓаните на РМ, имаат најголеми секерации во однос на безбедността во поредба со државјаните, граѓаните на другите држави од Западен Балкан. Значи, најмногу секерација имаат во однос на тоа дали ќе избијат етнички судири во земјава или во регион. Тука станува збор општоземено како популација, како население, меѓутоа и како македонци, како народ. Ние сме најмногу загрижени за евентуален етнички судик. Што значи дека всушност, состојбите, како што кажавме, состојбите само се влошуваат од доаѓањето на власт на врхушката на СДСМ, предводена со Зоран Заев, а денеска со Ковачевски. Во однос на Бугарија, нивна легитимна историска потреба е да го представат Илинденското востание како дел од Илинденско преображенско востание. Нашата историографија и историја не го зема во предвид преображенското, кое што впрочем не е ни во истина име цитирано како Илинденско. Нашата историографија се разбира во гледа Илинденското востание во контекст на градење на македонската нација и революционарната борба на ВМР. Но она што сега се случува е вмешување на историјата во политиката, односно политиката во историјата. Ако вие премалчувате постојано бугарската верија на историјата, која што обидува да доминира на европската јавност преку нивното влијание во Европската унија, тогаш вие всушност пречитно, премалчено се согласувате со такви позиции. И несомнено е дека оваа северна власт, оваа северна квислишка власт, ќе направи се да ги задоволи апетитите на било кој сосед кој што има некакви барања од Македонија, а кој што е дел од Евроатлантската алијанса, или да ги задоволи потребите на коалиционите партнери на ДУИ, од кои што зависи продолжувањето на коалицијската влада. Тоа е таа трагична состојба која што за жал уште трае и ние ќе треба да се бориме час поскоро да се промени. Така, ајде, сакам и со вас двајцата да прозговорам на една тема што ја забележав вчера во излагањето на премиерот Ковачевски. Тој на чудесен начин би рекол, протолкува дека илинденците и јасномците на македонските од денеска им оставиле аманет дека тие треба да седнат и да разговараат со своите агресори. Ја, сеаки ми просите, не знам дали ја видовте таа изјава, вели аманет ни остава да седнеме и на рамноправна основа разговараме со сите. Што, ако анализирате што се случувало во 903 година и судиот помеѓу востаниците и турскиот, османлискиот аскер, и 41 година кога партизаните во Македонија се соочиле со моќната фашистичка армада на Хитлер, да, ја не можам да ја разберам пораката и разговарам со повеќе луѓе деновиве што сакаше да каже премиерот дека ние дека тогаш востаниците седнале со османлиите да преговараат, нема такво нешто, дека ние сега треба да седнеме со некои луѓе кои што според Ковачевски, кои што тој ги поставува работите се агресори,
една налудничава изјава. Повторно ќе речам, сте били портпарол на владата, сте биле и знаете како функционира системот на подготвување говори, пораки од премиер. Сте биле амбасадор, знаете што се порачува, сте биле вице-премиер, сте разговарале во владата како се однесувате кон јавноста. Ова што го прави Ковачевски, мене на вистина ми изгледа многу налудничаво. Па добро, ја не би го ставил тоа како комуникација, затоа што комуникацијата е алатка за политичарот. Политиката е тоа што се во јавност. Ова е политика што гледате. Ова конфузија што гледате е нивната политика. Од една страна сакаме да бидеме патриоти, од друга страна сакаме да обвиниме опозицијата дека е проруска, прокинеска, антиевропска и така натаму. Од трета страна сакаме да го до ошумо главување да го повторуваме она северна, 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 а сакаме да бидеме патриоти. Значи, нема никаква работа. Нема никаква логика ова. Значи, власта има еден пресериозен проблем, а тоа е дека од 2017 година панавака Македонија е во еден невиден пат, политички, економски, културолошки, образовно и така натаму. Власта нема намера да владее со земјата, нема намера да прави никакви реформи, нема намера една политика да спроведе. Целта е само да се подпишуваат некои разноразни договори, било што ќе биде ставено на маса, се што ќе каже Вашингтон и Бризел да се слуша без поговор, и последното, сето тоа е со цел да можат овдека да коруптивно да се однесуваат, да може да се вградат во сите институции, да крадат без никакви последици. Тоа е тоа. Да се разбереме. Не барете никаква програма кај нив. Еве видовте на пример вчера една работа која што логиката е Логиката е амбасадори. Да се оправда она што е северен проект. Да се оправда предаството, да се оправда попуштањето, да се оправда вазалскиот однос кон Атина и кон Софија. Замислете наративот, приказната. Треба да преговараме, тоа го прават тие. Треба да попуштаме кон агресорот, попуштаат тие. Не можат ништо друго да направат, туку да се ги оправдаат своите погрешни чекори, катастрофалните предавства. И градат наратив кој што е близок до северната фикција што сака да ја наметнат на граѓани. Тако, например, земја членка се бори за своите интереси во НАТО. Ќе ви дадам еден пример, сега малко е ова геополитичко прашање, меѓутоа, мислам е корисно да го сватим. Полска. Тоа се случи со оние бродови кои што транспортираат житни производи од Украина кон сушност кон најмногу кон западниот свет, иако се зборува дека се оди кон афришките земји, оди кон западниот свет, но се едно, не е битно. Русија се трна тој договор. Сега ќе има потреба тие бродови да транзитираат преку Дунав или преку железница или преку со транспортна преку автобуси, се едно. Она што е за Полска проблем е огромниот прилив на житни производи Украина во Европска унија, кој што Европска унија им дозволи да го внесуваат без да се плаќаат тарифи. Полска исто житница. Полска е огромен производител и сега тие заедно со Бугарија, Романија, Унгарија и Чешка, не сум сигурен, Словачка, мислам дека е Словачка. Обидуваат да Словачка, добро се извинам, се обидуваат да направат стоп за украинските житни производи. Се обидуваат да тргуваат фактички, иако се нели сојузници на Киев, иако ги помагаат и воено, и стратегиски, и со безбедностни контраразузнавачки продукти, така натаму, да својот интерес не отстапуваат ни педа. И нема тука никаква друга логика, освен дека првично најголем интерес за секоја влада е жамиот интерес, државата да биде безбедна, просперитетна, демократска, да има добри односи помеѓу граѓаните, доколку станува земја каде што има два, да речеме, или повеќе етности кои што се конкурентни. Не е првостепен интерес ЕУ или НАТО. Првостепен интерес е земјата да е безбедна, богата, да е демократска и да има, да речеме, мултикултурни односи, ако е Македонија прашање кои што се добри. Бо на ниједно прашање ние не одиме напред, иако се земја членка на НАТО и иако сме почнале преговори, веќе 3-4 години почуваме преговори, односно де факто преговараме, иако е тоа лага и е песмисно. Значи, назадуваме и понатаму, обидуваат наративи да тераат кои што се во полза на нивните предавства и влазов. Професоре, да останеме на вас уште малку. Дали можеме целосно да исклучиме дека ова влада, соочена со недостаток на 80 пратеници во собранието, за неа уставните измени се нешто што мора да се случи, инаку и го губи и она малку легитимите што останало, дали може би ова влада на вистина
ќе се обиде свесно, организирано да предизвика некакви чекори на дестабилизација за да покаже дека незиниот наратив е вистински и да ја префрли со тоа вината кај опозицијата. Можеме ли да очекуваме вакви грозоморни, би рекол, сценарија од страна на владата? Ние можеме се да очекуваме и треба да бидеме подготвени. За јавност е најбитно правовремена информација и вистинска точна информација. Значи, треба да бидат на штрек и медиумите, и вие како медиум, и вие како интелектуалци, и самата јавност. Сите оние работи што може намерно да ги направи власта за предизвика тензии, кои што потоа би ги продале како проблем кој што Македонија мора да го реши со тоа што ќе направи уставни промени, да се избегнат и да се на некој начин неутрализира. Оно што ним им е конвенентно, оно што им одговара е дека од суштина, заради самата состојба во Украина, сметам дека Европска Унија ќе сака да го одмрзне протестот на преговори со Македонија и дека на тој начин тие користат интересот на Брисел да се одмрзне тој протест, со тоа што инцитира дека мора сега да се одмрзне и со овие услови. Иако тие услови се неприфатливи и иако за среќа и ВМРО ДПМНЕ како главна опозициска партија, па и помалата левица се против уставните промени. Така што од нив се би очекувал и оние глупости што ги слушнавме дека по расправата ќе чекаат и нема веднаш да гласаат, туку ќе го одложуваат протестот до ноември, кога треба да заврши скринингот, значи до ноември би го одложувале гасањето, се со тоа да има поголем и поголем притисок на опозицијата и ВМРО ДПМНЕ и помалата партија за да го сменат својот став. Сигурен сум дека и Мицковски лидерот и оваа помалата партија ќе обсадат на своите гледишта и нема да припатат учени притисоци и подкупи. Да, тоа што го слушаме и од Мицковски од ВМРО ДПМНЕ дека такво нешто нема да се случи, но Буцевски, јас го поставив како прашање на претседот Даскаловски ова сценарио, дали е можно владата да отиде во радикализам и да свесно испровоцира инциденти кои што ќе ги прикаже како некаква опасност за државата. Па не, убаво каже професор Даскаловски, не треба ништо да се исклучи. Во таа паника дека се приближува судот на граѓаните и дека не е минувен поразот, се е можно. Апсолутно се е можно. Едно од тоа што е можно по мене е да влезат во некои луди сценарија, покажува дека се способни за такви работи. Например, види, самиот факт дека некој влегува во сценарио за промена на името на државата, Горан, дека некој мислал дека со промена на името на државата, дека овдека мети млеко ќе тече, дека се решат сите проблеми, што понатаму да очекуваш од една таква структура? Само тоа, и ова второ што го направи околу со прифаќањето на тој бугарскиот предлог за промена на уставот. Значи луѓе што се подготвени да влезат во такви авантури, за да се подготвени. Очигледно дека се саможевници. Значи за да имаме политика, за да имаме држава, потребно е да имаме граѓани. Граѓани кои што се свесни за тоа што е заедничко добро. Овие се саможевници, овие не гледаат односот подалеку. Не гледат подалеку од нивниот личен интерес, условно кажа. Знаете што сакам да ве прашам? Ајде. Лани, приближно ово време, еден месец порано, јули, во текот на јули, владата седнала и разговарала. Добро. Ке прифатиме францускиот предлог, немаме поддршка од опозицијата. Тие знаеле дека нема доволен број на пратеници. Знаеле дека опозицијата на протест излезе лани, протестиравме сите државни говори таму. Да, на знаја дека народот е веќе незадоволен. Во владата има луѓе кои што претходно во текот на владењето со ВМРО ДПМНЕ знаеле како функционира македонскиот политички фактор и во владата, но и надвор од владата. Знаат дека македонецот кога ќе се заинати, кога ќе претрпи неправда, дека нема да попушти лесно, па дури морам да кажам и на собствена штета понекогаш. Како размислувале, како ќе ги убедат ВМРО ДПМНЕ 44 пратеника да го сменат ставот, кога знаат што се случи предходно со 8 мина што гласа за уставот? Не, па тие само на тоа се надева. Значи, тие само лежа на тоа дека има повторно странска интервенција со еднаков интензитет, како што беше за преспанскиот договор. Преспанскиот договор. Вака малку наивно делува ова сега. Не, така е, ама така е. Значи, ти играле само на тој фактор, дека ќе доја некој, не знам, ќе дојат одовдека некои тимови на дипломати, на разузнавачи, не знам, на кои се така натаму, и ќе успеат да го организираат тој процес, каде што ќе отцепат еден дел од пратениците на ВМРО ДПМНЕ со цел да се помине
да поминат уставните промени. Друго немале. Значи, да не се занесуваме дека таму имало некој сериозен стратегиски план и така натаму. Тие мислеле дека или ВМРО-ДПМНЕ нема да го издржи притисокот политички кој што гледаме дека е огромен, кој се не дојде во Македонија во изминати во период, така? Или пак ќе се случи дека интервенција со еднаков интензитет како што беше во 2017-18 година кога ги инсталира на власт. Проблемот што е? Проблемот е што како беше историјата, нели, не се повторува. Овакво, односно се повторува како фарса, тоа е едно. Второ, лекцијата е научена. Да не е човек во кожа на овие 8 луѓе кои што го направија тоа што го направи, отфрлени се од средината. Целосно. И не само тоа, туку и како беше она, Абрахам Линкон како вели, можеш сите луѓе да ги релажеш некое време. Може еден човек да го лажеш цело време, ама не можеш сите луѓе цело време да ги лажеш. Така што се виде и дека, меѓу другото, дури имаше многумина кои што едноставно велеа, па добро, ова е многу лошо, меѓутоа, да не има некој, како беше кец во ракават Зоран Заев, која се менуваше името. Многумина дури мислеа, мене ми зборува рационални луѓе, кои што ебе си фантазираа, дека сето ова, например, после ќе има некој брз процес за ЕУ, дека милиарди ќе се слеат инвестиции као награда, нели? Вие сте експерт за таа работа, ништо тоа. Евроинтеграција, бевте вице-премиер. Да. Македонија сега во групата со Западен Балкан, нели, со 5 други земји членки, но сега се и Молдавија, и Грузија, и Украина, и не е исклучено тоа што го зборува професор Даскаловски, да има некакво напредување, да се отвори тој процес. Меѓутоа, една друга работа која што го кажа Светлана Јовановска, като обесничка долгодишна од Брисел, која што вели дека, еве, ако Украина добие некаков статус или преговори за членство на Европската унија, што е тешко сценарио, ми тој, еве, да речеме, нека изводливо, таа заедно со Молдавија и Молдавија во таа група е можно и тие ќе мора да поминат ни скрининг процесот. Тој процес за нив трае, како и за нас, нели, 12-15 месеци, зависи од темите што се обработат, што значи дека, затоа што ние мора да одиме заедно, нели, во група, дека Македонија секако уште од сега, уште 18-24 месеци не може да почне преговори. Кога станува збор за европската интеграција, има три групи. Три случаи. Турција е случај за себе. Добро, веќе и не е ни случај. Турција веќе практично ни прекина преговорите. Де факто, де јуре немаме размена на ноти дека ги прекинале преговорите. Западниот Балкан е една башка тематика и третава тематика се во моментов Украина и Молдавија, веројатно и Грузија, ако не во моментов бледи се перспективите. Добро, бледи се и за Босна и за Косово, да, во Западен Балкан сега. Но Западен Балкан е група за себе, формирана група. Ние сакале да зборуваме, не сакале да зборуваме, тоа е затворена група. Можно е, сега гледам дека има некои фантазии тамо, дека, не знам, може би Црна Гора ќе биде одвоена, па ќе влезе во ЕУ како некој пример за сите останати. Скептичен сум многу околу таа работа, дека тако нешто е можно. Мислам дека Западно-Балканската шестока на крајот ќе се обедини во една кохерентна група која што ќе влезе заедно во ЕУ. Со Косово и Босна и Херцеговина? Апсолутно, да. Прилично оптимистички. Да, која што заедно ќе влезе во ЕУ, заедно нема да влезе. Пет земји членки Унија се уште не го признаваат Косово и нема намера да го добро, признават. Меѓутоа, вие верувате дека можна Србија да влезе пред Косово во Европската Унија? Па, се објективно, според тоа до каде е стигна со преговорите. А според критериумите, не, според сериозен новинар сигурен се. Не е само технички процес. Не, пет земји членки на Европската Унија не го признава воопшто Косово. Не, не може да примите вие земја која што... Нели се душа примерот со Кипар покажа дека може такво, да, нешто. И примерот со Украина покажува дека може земја во војна да добие статус кандидат, нели? Да, што исто така чудно. Исто така е, а ова е интересна информација, гледам дека сте ја виделе. Има една теза што сега се шири по Брисел, Берлин, Париз, така натаму, дека како пример за останатите земји членки да се даде подстрек, е добро да влезат две земји кои што ќе направат најмала штета на Европската Унија. Тоа се Црна Гора и Молдавија, внимавајте, која што на своја територија пак има... Па Молдавија има 3000, и Молдавија како Кипар исто. Има 3000, да, во Трансдристровија има... Има руска војска. 3000 војници. Но, затоа што се многу мали државите и нема да направат... Вам има турска војска, така што на Кипара... Види, по мене, Молдавија е фантазија во моментот. Значи,
Ja spomenem Bosna i Hercegovina. Bosna i Hercegovina kako država... Je država za Moldaviju. I za Ukrajinu. Ne, za Moldavija i za Ukrajina. Kako sakaš zemlje? Institucionalno, vodelna evropska integracija, vodelna reformi, vodelna ekonomija. Ukrajina i Moldavija ekonomski nesporedljivi se so bilo koja zemlja od zapadnije od Balkan. Definitivno. Samo da kažem, znači, додека е војната покрај тоа што има она, како се вика, магла на војното поле, има магла и во јавноста. Значи, имаме премногу пропаганда од сите страни и не може да разлачиме некои работи. Ако Македонија и Албанија во ноември добијат почнување на преговори, ќе се најдат во група со Црна Гора и со Србија. Чие што европска интеграција не оди никаде. Значи, во моментов сите овие закани, последни возови едно друго, каде не носат? Не носат во патот кон никаде. Во една небиднина, во еден вакуум. Црна Гора 11 години преговара, овие 10 години преговарат. Значи, итноста е... Затворено ни едно поглави, или може би едно, не се точно. Црна Гора има 3, овие има 2. Е, добро. Кај што нема ништо за преговарање, тоа е уште, тоа е башка. Меѓутоа, каде, што е итањево, што е брзањево? Ако е перспективата, тоа е големата енигма, тоа е големата енигма. Перспективата. Македонија задутре. Ама јасно е што е брзањето, професор, амбасадоре и повелете професор. Јасно е што е брзањето, тие северните немаат што да прикажат како успех, апсолутно ништо. Ние на вашата емисија сме се шалеле, дај кажете ми 5 инфраструктурни проекти што имате изградено, ништо немаат, имаат само грабено, крадено, манипулирано и лажено. Затоа им се брзо да прикажат некаков успех. Инако разликата помеѓу оваа состојба денес и онаа состојба пред да се помине преспеј уставните промени е фундаментална. Тогаш интерес да промените имаше спад. Американскиот амбасадор ги туркаше со сите своји средства и тајни, и јавни, и видливи, и невидливи промените. Дените суд, гранијата на судството на обвинителството беше директно од еден амбасадор, кој што подочно се пензионираше. Интересот беше голем и политички беше адекватен за да влеземе во НАТО, затоа што се заокружи безбедност, се заокружи просторот каде што можеше и може да влијае Русија. Денеска притисокот е од Брисел, од таа Европска унија, каде што политиката е огромна работа, каде што односите меѓу државите се комплицирани. Значи, не постои еден центар кој што турка за промените, кој што, мокен колку што е Вашингтон ДС. Во Европска унија, значи, например, дебата имате што со Украина, добро, ајде утешна награда која приеме Украина, меѓутоа што правиме со најголемиот буџет што се одвоила за една од програмите е во однос на земјоделската политика на Европска унија. Па, само да разјасниме, Жида, само да... Ја треба да изборува за земјоделска политика за Украина доколку биде членка. Ајде сега разјасниме оваа страда. Значи, тоа што само сакам само да го препотврдам затоа што сме го дискутирале. Јас не верам дека Вашингтон не ја поддржува ни оваа политика, меѓутоа ако според вас разликата е во интензитетот на таа поддршка. Така е, тоа е поентата. Тогаш беше апсолутен приоритет интерес за САД, а денес кола не е толку битно прашање. Обитно прашањето како ЕУ ќе ги односили, ќе ги изгради со Западен Балкан, тука сте управо, кон цел Западен Балкан, и како ќе се одбиваат односите помеѓу ЕУ и овие трите нови земји, а посебно со кон Украина. И јас ви велам, замислете колку е проблем Украина со таа големина на земјоделски сектор. Замислете кој е проблемот и за во однос на европратеници кои што би требало да ги има Украина. Во однос на комесар кој што треба да го има Украина. Таа е голема земја, номинално има 41 милион, сега реално се таму 27 милиони, меѓутоа сето тоа си влечи и право на глас. Да, значи, има многу идеи, знае многу добра Горан, се сближува германските кругови, многу идеи за некакво редуцирано членство на Западен Балкан, то без тоа ние права точа на масата. Тој не е ни лоша работа, ние треба се да сграпчиме што можеме, треба да сме прагматични и политички писмени, да знаеме кога е моментот за преговори, а кога е моментот за обстојување на своите интереси. Доколку имаме понудата за отворен пазар, треба да ја припатиме со велат во Србија обе ручки. Така, тука се разбира едно од круцијалните прашања, прашањето на парите, на буџетот на Европската унија. Ние знаеме колку пари, ако не се лажам, досега околу 26 милиарди евра се дадени на различни видови програми за Украина. А кога станува збор за Западен Балкан,
Mi se čini neka ne ni jedna desetina od tije pari. A dobro, ma, eve, neka si... gore, ne daj Bože za, da ni bide nam potrebni pari za, ne, kako što se kaže za to. Pričina te je različna, pričina te je različna. Zborom, generalno su 26 milijardi evra vo Makedonija i vo celiot zapaden Balkan, ke može se napravat site patišta, može se napravi kompletna infrastrukturna prerodba, bi rekol. Da, da, apsolutno. 26 milijardi tuka kosmodromke. Da se digitalizira, da se digitalizira cel zapaden Balkan. Da. Во право, то, точно, и мислам дека ке го видиме тоа на кога ќе се прави следната рамка на европскиот буџет после европските избори. Буджет? Да видиме. Во овој буџет, во оваа рамка, нема, сега нема пари? Нема, така што нема ни членство. Знаеме дека нема членство. Не само тоа, туку, еве, знаете, Јункер каже дека нема нови членки, се сеќавате. Урсула фон ден Лејен не каже ништо, меѓутоа нема нови членки во незиниот мандат. Значи, ова е редкост. Буквално, скоро секој председател на Европската комисија ја подпроширил Европската комисија, барем за една земја членка. Сега имаме прв пат една ситуација каде што имаме двајца председатели на Европската комисија, каде што нема никакво проширување на Унијата. Ништо нема. Нема ни ветување. Нема ни ветување за проширување. Европските избори следа следната година. Европската комисија ќе биде парализирана. Таа парализа ќе трае некаде до крајот на годината, додека не се избере нов председател на Европската комисија. Па и немој ќе му треба 5-6 месеци да влезе нов председател на Европскиот совет. Гледаме еве дека шпанското председателство воопшто не го има проширувањето на врвот на агендата. Шпанија има и таа несреќа да председава без влада. Еве, гледате што се случува, може да е нови избори. Така што, се согласувам со професорот, треба да зграпчиме се што ни се нуди. Во моментов гледаме дека некако конвергираат работиве околу влезот на Македонија во единствениот европски пазар. Дај Боже тоа да се случи. За разлика од Стево Пендаровски, кој што херојски одби таа иницијатива, мислам дека треба за Европската да имаме... економска заедница. Да, истото е тоа. Мислам, да. На крајот на кришата, Европскиот економски простор е проширување на единствениот економски пазар кон поранешните земји од ЕФТА минус Швейцарија. Швейцарија тоа го работи билатерално. Е, таме Лихтенштајн, Исланд, чинам дека и Норвешка, да. И Норвешка, да. Да. Разликата што е? Разликата е нема европски еврокомесар, немаме пратеници и не учествуваме политичкиот дел од работата на ЕУ. Во техничкиот учествуваме. Ако тоа стои на масата, тоа треба веднага. Треба... Повелете, професоре, повелете. Треба знаење, треба луѓе како Боцевски да раководат со европските интеграции. Треба луѓе со знаење, со познавање на тематиката, како да се направат проекти. Видете што се случува со брзата пруга. Србија гради брза пруга по целата дијагонала, значи тој коридор што оди од Будимпешта до Атина, по Солун, да речеме до Атина. Целумно едниот дел од трасата гради со европски пари, али ќе гради со европски пари, другиот дел користи кинески пари. Ние ги избркавме кинезите со оваа влада, а за европскиот проект не успеавме да аплицираме за нашиот дел на пругата, значи да поврземе од граница со Србија кон Солун. Значи немате влада која е умешна да пишува проекти на време да ги поднесе и да ги добие европските пари. Ние ми велам уште наш ги избркавме кинезите, а од Европска унија не знаеме да ги земеме пари. Хрватска зеде европски пари, кинеска фирма им извели најголемиот стратешки проект, мостот кој се го поврзува копното помеѓу Дубровник и останатиот дел на Хрватска, скокнувајќи ја Босна и Херцеговина. Значи, да не се лажеме, имаме една неуспешна полтонска влада, која што час поскоро треба да се замине во историјата на Македонија. Дали може би европските пари не се популярни за оваа влада заради тоа што објективно со европските пари нема нати го дај ми го. Не, дека нема корупција како што би имало со Горан, други. Да се толку далеко мислечки. Ама видовте Ивица, видовте Горан. Олаф, колку истраги имаше за Западен Балкан и каде беа најмногу? Половина. Дай, половина од сите се во Македонија. Ја друго да сакам. Ја друго да сакам тие свесно. Не, тие свесно не бегаат од европските пари. Тие прават и со европски пари. Точно. Тие мислам дека свесно. Тие свесно не бегаат од европските пари, туку едноставно се што е на масата го користат. А она што го кажуваше Жидас е дека Македонија треба да биде активна во делот на лобирање, пополнување апликации, дипломатска работа и така натаму, го нема тоа. Го нема тоа.
Нивната стратегија зошто го немаме? Тоа ми е прашањето, јас дека го немаме. Не им се работи, не сака нивната стратегија се сведена на Мижи, Митрот, Лумби паѓаат. Тоа е тоа. Тоа е стратегијата на на влада. Мислам го чул, Мижи, Митро паѓаат Тулумба. Да, отвори само уста и кај пак падне Тулумбата, нели? Онака тоа е целата. Тоа е целата амбасадор, иако е тажна ситуација. Ама тоа е. Значи тие навистина мислат, потпиши таму преспански, потпиши ова, смени устав, едно друго и од некаде ќе се следат пари, ма немај. Не оди тоа така. Гледаме дека успешни се оние земји кои што имаат јасна идеја што сакат да прават. И убаво е што каже дека Србија сите зборуваат дека ќе испадне од сите комбинации, ќе биде санкционирана вака така. За Србија испадна по на народната паметно теле од две мекицица. Но не само за Србија. Еве и Грција гледаме. Грција не бега од соработка со сите земји од светот. Руски авиони се гасат пожарите. Ја видовте последната изјава на овој министер за економија и финансии на Франција, дека тие не сакаат раздвојување и отпарување, тоа е новиот термин што го користат, нели, отпарување од Кина, туку напротив тие сакаат партнерски основи, партнерска соработка на нови основи. Македонија не треба да бега од новиот свет, Македонија треба да го следи новиот свет. Што се случува таму и како се случува? Ми мислам дека ова е единствена земја. Треба да освојуваме. Само да кажам, единствена земја, сакам да кажам, Жидас, единствена земја. Може ли сам еден по еден ве молам? Да, извини. Единствена земја ми се чини на единствена земја од целиот Балкан каде што немаше ниту една еве ваква дебатна емисија во пресрет на самитот на БРИКС во Јужна Африка. Добро, ние малку проговоривме со колегата Мирча Дамчевски на темата. Проговоривме малку, но се согласувам дека... А и за предходниот самит зборувавме? Предходниот самит, за предпредходниот? И за последиците согласувам дека не зборувавме. Да, за идниот што ќе биде во... И генерално за поместувањето на светската мапа, но професор Даскаловски сакаше да додаде уште нешто. Да, кажам, да, поентава е следна, паметна држава ги развива односите со се кого што може. Нам е натачна Блискиот исток со кого што треба да развиваме економски и трговска соработка. Катар имаше тука добар вовет во времето на претседателот Иванов. Катар имаше и авионска врска со Скопје, односно Доха Скопје. Наместо да продолжиме во таа насока, ние ги натадуваме односите. Не ги поништуваме визите. Видете дали, например, Србија или Албанија имаат визен режим кон некој близки источни земји. Дали Србија или Албанија имаат визен режим со Кина, да речем. Албанија, например, ги укина визите со Кина. Ние наместо ги надградуваме односите со тој дел на светот кој што економски е најмоќен во моментот. Значи, боруваме за Азија, од тука, од близкиот исток до Јапонија. Ние што правиме? Имаме амбасадор со секс скандал во Токио. Значи, такво ниско ниво. Такво ниско ниво на дипломатија е неприфатливо. Ние, како мала земја, мора да градиме односи секакви, да тргуваме со секого. Сега, може би, војната не невозможува да ги освојуваме украинскиот и рускиот пазар. Меѓутоа, и таму требаше и треба да се размислува, во даден момент, кога ќе става Шотландија действува, да се тргува и да се освојуваат тие пазари. Тоа е поентата, значи добрата дипломатија отсуствува и за жал назадува. Тука можеби повеќе може да зборува и амбасадорот, меѓутоа во секој случај тоа е мојата порака, мојата поента да ги шириме пазарите каде што можеме и каде што имаме можност да ги напредуваме односи. Јас согласувам со многумина што велат дека не треба да се анализираат изјавите на примерот Ковачевски заради неговата да речем интелектуалниот капацитет, но или политички капацитет, меѓутоа морам да се осврнам на една теза. Во ситуација кога Македонија, очигледно е што го кажувате и 20-та, нема направено ништо да ги добие и тие пари што се на располагање од Европската Унија, од ИПАРТ програмата, ми се чини дека нема повеќе од 50% искористено средствата, кога светот се соочува еве со можности на разни видови, Србија се уште нема санкции кон Русија, например, а добива европски пари, и за железницата и така натаму, Македонија ништо не прави да дојде до пари, до нови пријатели, и во исто време обвинува, јас гарантирам дека и оваа емисија сега ќе биде во таа рамка ставена, некакви руски ботови за вас, кои што имате, например, магистрирано во Питсбург, Америка, се воделе сектор евроинтеграција во владата, вице-премиер сте биле, имате абсолютно односи со... Па Жидас објавил книга во Америка. Па и за Жидас. И сега не се гледа кој што како правил во животот,
се обвинуваат луѓето како руски ботови. Да, ме не само тоа, него туку дело тие што ги обвинуваат се луѓе кои што во социализмот беа одговорни за диференцијација, нели? Кога некој ќе скрене од она партиската линија, да го врати на вистинскиот пат или да го ишутираат на маргините на општеството, никогаш никој друг да не помисли да го направи тоа. Значи луѓето со таква ограничена демократска свест се глумат дека се некакви си чувари на прозападните вредности, човек не знае со која рака да се крсти, кој гледа овие работи. Но да се вратам на оваа работа. Плитко е, Горан. Само да искоментирам, ако може, амбасадор. Значи, јас сум знаел со средно школа, факултет, магистерски, докторат на американски школи и универзитети. Тео време сум објавувал на во американски писанија, книги и така натаму. Немам намера да полеминизирам со некои луѓе со средно школа кои што мене или вас да нарекуваат руски ботови. Воопшто немам намера да дискутирам таа работа. Мене ми интересира Македонија, интересите на Македонија. И реков, четири полиња се битни. Економски развој, односно безбедност, економски развој, демократски развој и развој на мултикултурните односи. Тоа е нешто што е приоритет за секоја држава. И без разлика дали се дел на ЕУ, без разлика дали се дел на НАТО, тоа мора како вола да го правите. ЕУ и НАТО се инструменти, средства со кои што вие подобрувате безбедноста, економската, состојба, демократијата и мултикултурните односи. Да. Затоа кажувам, ЕУ да, сигурно, НАТО во ред, таму сме, но ајде да видиме каде може да просперираме. Ако е тоа Блиски исток, да одиме таму да тргуваме, да посујаме пазари. Ако е далечен исток, Кина, Јапонија, земите од Југоисточна Азија, таму да одиме. Украина, Русија, реков, сега се во војна. Некој ден и таму ќе треба да се остојуваат пазни. Буцински, јас согласувам со професор Даскаловски дека треба да се направи се меѓутоа за да се отворат овие правци различни, еве четири нивоа кажа кај треба да се фокусираме. Вие треба да имате функционална влада, вие требате функционални институции, функционална дипломатија. Се спомнам еден инцидент со Јапонија, со Токио, ајде да не го зборуваме, вам колега ве бил порано амбасадор што беше вратен. Ние како да имаме тотален колапс на како да работи само пропагандата во оваа влада. Ништо друго немаме. Ние потрошено 320 милиони евра до сега. Немаме ни табли веќе од Бехтеленка. Имаме ли ние можност да чекаме уште една година да замине оваа влада на редовни избори за да се покренат овие работи? Сепак за овие работи се потребни години, ова не се прави за 6 месеци. Па мислам дека купи ден помине нивната политика, тие сакаат да владеат ден повеќе да може овие коруптивни деанија во кои што се смешани да продолжат. Иако нема логика во ова, Боцевски. Како нема? Па нема логика. Не, политичка логика нема. Тие ако сакаат да се одржат себе си како политичка сила, треба веднаш да идат на избори. Така што нема логика зашо не идат на избори. Па затоа велам нема логика. Да, политичка логика нема, меѓутоа сега види, ако не се занимавате со политика, тогаш има логика. Ако... Сега да кажете, Ковачевски е решен дека завршува политичката кариера, да остане уште малку ако може некој фотоволтаик не може за сопругата да направи. Политика со саможивници. Политика може да се прави само со луѓе кои што имаат идеја за заедницата, идеја дека заедно работиме, живееме и така натаму. Луѓе кои што се влезени само за лична цел. Овие се навистина копи ден, продај ден. Да. Ова што го кажувам, тоа е апсолутно точно. Тие има еден и наследено еден изграден систем на успешно привлекување на странски инвестиции во времето од времето на Груевски и Виктор Мизо кој што водеше агенцијата за привлекување на странски инвестиции. Ние бевме број еден во регионот. Србија не ни беше ни до колена. Вучич постојано се жалесте колку Македонија поуспешно во привлекување на странските инвестиции. Значи има добро разграден механизам. Се сеќавате со оние реклами на CNN за да инвестирате во Македонија, во економи, со главните списанија на западниот свет, на нашиот дел на планетата. И тој добро изграден систем го уништија буквално. Го уништија буквално и од тоа време ништо нема значено инвестирано во Македонија. Напротив, сите нови инвестиции и се инвестиции на веќе доведените фирми во тоа време на Мизо и на Груевски и на сите оние министри што беа задолжени за привлекување на странски инвестиции кои што беа исклучително успешни македонци од диаспората кои што се вратија, жртвуваат дел од својата кариера, за да не се лажиме тука да дојдеш од нека успешна компанија да градиш кариера во политика, на вистина е еден чекор на назад во однос на личната кариера. Меѓутоа жртвува и време и ресурси и пари и лична кариера за да помогне на Македонија и тој успешен модел оваа влада го упропасти и сега оди на она што го кажа амбасадорот, купи ден, продај ден, преживеј го, преживеат состојбата, надевајќи се на некаков ветер во грб од страна на
менторите кои што би ги помогнале да опстојат на наредните избори, меѓутоа тоа нема да се случи и ќе бидат жестоко поразени на тие избори, дали сега ова есен или до година ќе видиме. Да, јас мислам дека затоа што веќе доаѓаме до нај ќе затвараме и сезоната, нели? Ова ќе биде последна емисија оваа сезона. Мислам дека полека треба да видиме да го свртиме обетот што ќе се случува понатаму, Горан, ако се согласува. Апсолутно, значи тоа ми беше суштинско прашање. Значи, мислам дека она што ми е мене нејасно е дека кога ќе видиш дека некоја политичка стратегија не успеала, не ја копирај. Власта сега во моментов ја копира политичката стратегија на Мило Ѓуканович од Црна Гора од годинава. Мило Ѓуканович мислеше дека тој ќе го прегази било кој противник што оди против него во на председателските избори, затоа што ја има поддршката на малцинствата во Црна Гора и на еден дел од црногорците, ако можам така да ги кажам, и дека потоа неговата партија ќе се прошета после два месеца на парламентарните избори. Што му се случи? Тој изгуби дебело. И тоа не изгуби од ликот од кој што сите мислевме дека ќе изгуби, туку изгуби од некој си дечко кој што никој на Балканот не беше слушнал, дека не слушнавме дека е против кандидат на Мило Ѓуканович на изборите. А потоа неговата партија беше прегазена на парламентарните избори. Тоа е нивната стратегија. Сега тие мислат дека делот што ги поддржува од македонците што е малцински, заедно со сите албанци, ќе биде по броен на председателските избори од опозицијскиот кандидат, кој што сигурно ќе биде од ВМРО-ДПМНЕ, збере од тоа што се го гледаме, и дека потоа на парламентарните избори тие со тој залет што го добиваат од председателските избори, дека ќе победат. Значи, тоа е една сметка без крчмар, каква се вика. ЕСП дома и ЕСП на пазар не е ист. Нема математика во моментов било кој кандидат поддржан од СДСМ да победи на изборите. СДСМ и ДУИ заедно да застанат зад кандидат, не може тој кандидат во првиот круг да има повеќе гласови од кандидатот на ВМРО-ДПМН. Во вториот круг уште помалку. Значи, а стратегијата што ја градат е дека ќе прават тензии меѓуетнички со цел да преплашат еден дел од македонците, да ги мобилизираат сите албанци, па така да застанат сите за Стево Пендаровски или кој да е кандидат за... Или Оливер Спасовски, вака, не е бишно, да. Вака, на површу. Денеска видов ми една друга стратегија, гледам дека целиот свој говор вчера го подсети на Стево Пендаровски на младите. Не знам од каде па им ја таа математика сега. Тоа ми пак ми дело пак некои американци, израелци кои да се онака буквално ги одреле за безверска совет. Овака. Не одреле, не ги одреле. Наши пари се платиат там. Тоа се наши пари се платиат. Јас и ти сме платиле, знаеш, онака некои проби свети светски тука да продаваат политички маркетинг и политички консултинг во Македонија. И им рекле, фокусирайте се на младите. Ивица, нешто... да. Математиката е многу едноставна. Може да ти објаснам. Повели. Черногорци, во Црна Гора има техничка влада, знаете, оние албанец кој што е оди граѓанска листа и така натаму е технички премиер, меѓутоа министри за финансии и за економија се два лика кои што порано работат во ЕБРД и кои што наистина се харвардски момци. Да. Не се како нашиот премиер кој што се лажно се фалеше, пак со тој заявизам, лажни ветувања, лаги, само промоција непотребна, то лажни факт. Значи, нити има завршено на Харвард, има некаков летен курс со 7 дена завршен човек. Како и да е, овие момци, способни момци, едниот е сега председател, другиот е кандидат за премиер и тие за некој начин се граѓанска европска Црна Гора која што го победи овој план на Мило Ѓуканович кој што го кажа. Се согласам со тебе, значи да. Само да докажам, ќе со втората поента сте побитна. Што им е математиката сега? 2016-та, како и претходните избори, 2014-та проба експериментално, 2016-та веќе удрија со сите можности да го направат тоа. Отидува таму кај што може да достават нови гласови. Тоа беше така албанците. Ги подкупува оние социјално ранливи категории. Подкупува и роми и разни други македонци муслимани се обидуваат и се уште ќе се обидуваат со турците, со бошњаците да достават гласови. Меѓутоа веќе нема каде да одат, нема каде да црпат нови гласови. Единствена можна категорија на нови гласачи кои што генерално слабо гласуваат, не гласуваат и не се заинтересирани за политика, се младите. Затоа тргнуваат таму. Веќе кабанците не проаѓаат, ја македонците па и тие македонците не винаги ги гледаат како дел од сопствениот народ. За нас тие северна нација.
Значи не можат никаде освен кај младите кои се релативно неискусни, ќе кажеш наивни, политички аналфабети, ќе се обидат таму сега да трпат нови гласови. Меѓутоа, веќе на одреден начин и ВМРО да помане и левица влијаат кај младите и таму тешко ќе можат да пробијат. Меѓутоа, очигледно зошто ова го прават и консултантите се паметни луѓе сигурно со нашите пари ги плаќаме се разбира преку разни манипулации и макинации, меѓутоа и тие виделе на анкетите само каде може се да само да го крени бројот на гласови, тоа да биде младата популација. Да, може е прилично сериозен збор дека може и младите не се наивни, гледаат што се случува. Да. Додиме на Не, но гледаат дека гледаат една работа која што затоа викам проби свети, затоа што политичката социализација кај младите е секогаш е пониска, затоа што тие се на почеток на животот, па некогаш ги интересира други работи. И затоа кога ќе се види дека да речеме има таму некој простор кај младите најчесто малце е пониско е се врзано околу овие работи ЕУ, НАТО, не знам што, не знам како. И сега овие рекле: "Е, еве тука работите, може би ќе направите нешто." А знаат дека тоа не е така. Знаат дека искуството е поинакво. Види, не верувам ја дека тие се способни луѓе жидас и дека се паметни луѓе, но дека се проби свети во тоа верувам. Тука може би се разликува. И дека се бизнисмени. Да. Кои што се обидуваат да заработат добро, се разбира од нашите пари. Добро, во студиото е Ивица Бучевски, вице-премиер екс и амбасадор, а на Zoom е Жида Заскаловски, професорот со кој што ќе се вратиме да прозговараме на крајот на емисијата по кратка пауза за реклами. Се враќаме во последната анализа за оваа сезона со нашите редовни гости, екс амбасадорот, односно екс вице-премиерот и амбасадор, еднашка амбасадор, секогаш амбасадор, не Ливица Боцевски, професорот Жида Даскаловски, кој што е на Zoom. Продолжуваме со професорот Даскаловски. Зборуваме преска, до сега анализираме што ни се случуваше. Сега сакам од вас една вака, едно завршно резиме. Што ќе ни се случува во наредниве 5, 6, 10, 12 месеци предвремени избори, дали се можни? Дали е можно да владата инсистира владачката коалиција на поделени председателски сопарламентарни избори подоцна или може би ќе одат со комбинирани избори? Знаете, е многу добро, најдобра варијанта за гарантиран успех да има цензус за председателските избори е во вториот круг да се поклопи со парламентарните избори. Нели? Малце искомплицира, сега ми тоа ме разбирате. Што може да очекува Македонија во наредниве 12 месеци? Оно што е јасно дека ќе почна дискусија за така да речи не сам. Промели, оно што е исто така јасно е дека во смисла на детување и гаранции за некакви последни барања дека се ова, дека се за тоа бајки, односно дека никој не може, а најмалку европските политичари кои што се од, не од земите членки, туку од Европската Унија, од Комисијата тоа да го гарантираат, затоа што до години имате европарламентарни избори и веќе сега во Брисел се збжестува атмосферата кој би може да биде нов председател на Европската Унија. Урсула ван дер Лејен се споменува како кандидат, меѓутоа има многу други. Таа дури се споменува за нов генерален секретар на НАТО. Така што во атмосфера каде што ЕУ ќе се занимава со себе, да речете дека европските политичари можат имаат можат да ви гарантираат нешто, а до година може ги нема, од Европската комисија е абсурдно. Значи ќе се раскринкаат лагите на социјалдемократскиот сојуз и ДУИ дека ова е само последниот чекор кон почеток на преговори кој што всушност ни гарантира дека ништо понатаму вера нема да услови. Значи тоа ќе пропадне. Дали веќе во август и почеток на септември ќе пропадне со гласање, зашто ќе нема две третини, или ќе го силуваат протестот, ќе го изложуваат до ноември па ќе заврши скринингот, па тогаш ќе дојде до пропаста. Едно, во секој случај ќе таа политика ќе пропадне. Во тој момент ќе се разбира ќе имаат две опции се да побараат, односно ДУИ претежно. Да побараат нови избори веднаш и мислам дека ДУИ ќе биде клучен фактор бидејќи Кајнев тие ќе го мерат рейтингот со анкети како што го мерат сите големи партии. Ако примета дека овие огнени, дека овие сите заедно на купче опозициски албански партии растат, ќе ќе сакат што поскоро избори да свикаат за да одржат каков таков добар рейтинг и добар резултат. Значи би можно е да има уште во зимата избори или на почетокот на новата година. Доколку така реши ДУИ, според мене.
Доколку не, ќе следи наративот, антируската, ВМРО-ДПМНЕ, антируските ботови, Момировски, Доскаловски, Ботевски, еден куп други интелектуалци, Ману председателот и така натаму, тие се вината што ние не ги почнеме преговорите, апсолутно нема врска глупости, и ќе продолжат со нивните политики на ветувања и лажења, манипулации на јавността. Тоа што според мене ќе одат на последни избори председателски, па дури и да пропаднат, и парламентарни нема да ги спојат надамно, ќе се обидуваат се да направат во тој прв круг да анимираат секаков вид на гласачи кои што би може кои што би се обединиле околу Спасовски или Тендаровски, за да дојдат до некаков резултат, и тие ќе се надеваат победнички, а Сушовски биде губитнички. Така што во принцип тоа ќе биде состојбата. Мислам дека ќе обстоиме како македонци и дека ВМРО-ДПМНЕ, па и левите и останатите опозициски партии ќе го кутнат ова двосторничко здружение кое што ни постои од 2017. Прилично радикални зборови вечерва, морам да забележам од страна професор Даскаловски, очигледно и вам трпението веќе ви изминува, како и на најголем дел од македонските граѓани. Буцески, ова сценарио што го спомнува Даскаловски е прилично реално, со тоа што за мене е многу интересно. Не, тоа е влезно сценарио за власта, факт е тоа. Па ќе видиме се на крајот на крајот, како ќе се одвиваат работите, но точка кај што тотално сме согласни е дека е клучот, кај ДУИ. Ако ДУИ процени дека во моментов дека растот на овие обединетот албанска позиција е голем, тие ќе трчаат одведнаш да има избори со цел да останат партија со најголем број на пратеници од албанската заедница и партија која што го контролира Бадинтер, тоа е сигурно. Дека СДСМ има било како план, нема. Нема план, единствено ова, нели? Да победат на претседателските избори, па потоа, нели, да победат на... Но тука заклучуваме дека не постои шанса. Смејурија, смешно е тоа. Смешно е тоа. Смешно е тоа. Баш ки немаат ни кандидат. Еве, нивните анкети покажуваат дека тие немаат кандидат кој што може да излезе на црта на било кој кандидат од ВМРО-ДПМНЕ. Тие самите знаат на анкетите кои што ги прават. На прашањето Пендаровски против генерички било кој кандидат од ВМРО-ДПМНЕ губи Пендаровски. Ги имаат тие резултати. Во моментов тој најдобро стои на анкетите од тие што се кај нив што кружат, кружи тој, кружи Радмила Шокеринска, кружи Оливер Спасовски, дури слушам Бујар Османи како заеднички кандидат на ДУИ и на СДСМ и такво нешто се спомнувало. Така што тука некаде е кругот на ликови околу Социјалдемократскиот сојуз, секој од нив е на анкетите што ги прават губи од неименуван кандидат на ВМРО-ДПМНЕ. Буквално, на анкетата прашуваат дали ќе гласате за Пендаровски или за кандидатот на ВМРО, губи од неименуваниот. Како го толкувате тоа што меѓу сите кандидати на СДСМ нема ниту еден, еве дека е комбинација од политичар и интелектуалец, писател. На времето во СДСМ, па и пред неколку месец излезе едно име, нема да го споменам, очигледно било злоупотребено. Се повлече тој сами. Од врвен македонски интелектуалец, кој што имаше некакви релации пред 5-6 години со оваа влада, но на време ми се чини се повлече. Нема ниту еден интелектуалец кој што е во игра, кој што би можел СДСМ да го искористи, еве да го злоупотреби, да речам, во ова кампања. Интелектуалците почнаа да бегаат од остана неколку кои што се апсолутно клиентелисти. Вакво нешто на СДСМ никогаш не му се случило предходно чино. Секогаш имале во своите редови врни интелектуалци. Ова е резултатот на 30 годишната политика на таа партија. Партија која што во Македонија не требаше да изгуби ниту едни избори, ги изгуби сите. Значи партија која што била како сојузна комунистична. Значи, СДСМ и СДСМ на Григоров и на Бранко Црвенковски немаат ништо заедничко. Ова СДСМ и СДСМ на Григоров и Бранко Црвенковски немаат ништо заедничко. Тие тогаш има една интелектуална елита и професори, и уметници, и писатели, па ако сакате да кажете, да кажем и обществени чинденици кои што има моќ да балансира внатре во лидерството на партијата, кои што има моќ да донесат влечење на потези. Сегашно во СДСМ го раководат неписмени лажовци, квази харвардовски студенти кои што немаат интелектуален капацитет да водат ни обична местна заедница. Но Гжидас, предходната генерација што ја спомна, која што навистина имаше далеку поголема моќ во општеството, таа го трасира се патот на овие луѓе да дојат
на не можат они да избегат од одговорност за ова што партијата оставиле на овие ликови. Апсолутно не може да избегат одговорност, меѓутоа нивото да не се лажи Милинка, Митрева, Ханжицки, па и Глигоров и Црвенковски, ако ги споменеме, тие да асоциираат на луѓе кои што влечат разумни политики, имаат кариери, имаат образование, имаат знаат јазици и така натаму. Забораваме дека едно време Јованчо Донев, амбасадорот, беше шеф на градската организација на СДСМ. Да, и имаат тие што се живи, Селинка би треба да спомнавме, Деновиве има година дена од нејзината смрт, и врвен интелектуалец и политичар во исто време, и патриот... но со свој став, со етика, со морал, да. со почит за националните интереси во секоја пригода. Сериозен министр за надворешни работи, да се разбереме. И на крајот, на кратко сакам само да ве прашам. Како гледате на PR обидот на СДСМ да прикаже сега некакво комитство, некакво, не знам, патриотизам? Го видовме Миле Зечевич, генерален секретар, качен на конј, никогаш Петко Донесен не се качил ниту еден СДСМ, се шегува лани, ја навредува лани пратеничката на ВМРО ДПМН, Рашела Мизрахи, кога се качи на Денскиот марш, нешто што ВМРО го прави долги години, со децени, сега видовме дека се качија на конј. Заспи, ако можеше, бренд кој што ти и Драган Белосављевич го негувате веќе подолго време, и јас вас ке ме навредам, па и мојот сучесни жидец за Скаловски, ако сега земам да коментирам слободниот живот на генералниот секретар на СДСМ. Ова е политичка пропаганда. Ова е политичка пропаганда. Членови повеќе беа девојки, качени на кони, тргнаа кон Крушево. Ја гледав, ги читав коментарите вчера. Наместо да седнат тебе што кажуваш, жиде свика, наместо да седнат да пополнуваат апликација да направат пруга да поминува овде едно друго, тие немаат по паметна работа, имаат вишок на слободно време, и што прават сега? Фрустрациите од детството или од момчештвото ги пред очите на целата јавност си ги изживуваат. И за токму затоа велам, пресериозна е оваа емисија, мислам нека сега да занимаваме слободното време на генералниот секретар. За многу моќни луѓе. Даскаловски, пропаганда, пиар, што е тоа? Станува збор за очај и конфузија. Значи, очај и конфузија. Не знаат што прават. Пред неколку години нивниот лидер кажа дека патриотизмот не му личи на таа партија. Не знам дали беше Зоран Пинокио или овој Стева кој што би емигрирал во... Зоран Заев после изборите во Кичево. После изборите во Кичево. Така е. Значи, партија која што во тој момент вика не ни личи да биде патриотска партија, сега се качува на конј и прави конјички маршови за Илинен. Срамота, значи, тие сте во очи и конфузија. Не знаат што прави. Добро, ви благодарам. Ботевски ми се допадна, рековте, мојот соучесник за Даскаловски. Ние сме сите соучесници. Ние сме последна сите соучесници, ако ги прашате, нели, Ковачевски и неговата дружина, да не ги наречам банда. Ние сме сите соучесници во напад врз Македонија. Ова е, се шегувам, се ми тоа за нив, тоа е така, така. И така ќе не прикажува. Јас ниту име менував на државата, ниту устав менував на државата, ниту корумпирав пратеници да менуваат устав на државата. Ниту на конј се качивте. Ниту на конј сум се качил, ниту сум барал од било кого, додека сум правил било каква функција, да ми даде мене пари или на брат ми пари, не де Боже, или на црквата, или на било кој. Ајде, и Ковачевски и Заев некој кажат ова истото во било која емисија, па да видиме колку сме еднакви. Да не имате од супругата некои фотоволтаици од 30 милиони евра да не ви кажала дома. Даскаловски, еден имате нешто да знаеме. Не, ние сме традиционален брак, каде што не сме имале предбрачен договор. И каде што комуницирате со супругата. И каде што супругата контролира семејниот буџет, сега да се разбереме. Добро, ви благодарам за овој разговор кој што се мораме да се смееме. Животот е таков, тешки ситуации случуваат, не случува катастрофа, тука се согласуваме сите. Јас се обидов помалку да коментирам ова вечер. Прилично жесток беше професорот Даскаловски и морам да кажам дека имате апсолутно право. Благодарам што бевте вечерва со нас. Боцески, вам ви благодарам. Почитувани гледачи, тоа е заврши уште една недела на Заспи, ако можеш, ние идната недела ќе се дружиме додека можеме да издржиме. Се разбира, сакаме да одиме и ние на одмор, меѓутоа, се додека можеме, ќе издржиме и ќе бидеме тука со вас. Многу повици, многу прашања добивам деновиве, до кога ќе трае Заспи, ако можеш, ви ветуваме дека ќе траеме додека можеме. Додека даде Господ, тука сме, ќе одиме малку на пауза, меѓутоа, додека не запреме, ќе бидеме секоја вечер овде во 22:30 од понеделник до четврток. За сега, пријатна вечер и добра ноќ, Македонија.